Магарето и волкот. Едно магаре мирно си пасеше кога го виде волкот како му се наближува. Убедено дека волкот има лоши намери, магарето почна да накривува и да офка. Оф, леле! Што ти е? Го праша волкот. Влего во едни капини и ми се забоде трн во копитото. Пред да ме изедеш, најпаметно ќе ти биде да ми помогнеш да го извадам, затоа што може би ќе ти се заглави во грлото, рече магарето, подигнувајќи едно копито кон волкот. Целосно се согласувам, му рече волкот. Па внесувајќи се во потрагата по трнот, се наведна поблиску до копитото на магарето. Токму кога волкот сакаше да каже «Не гледам никаков трн», магарето го клоцна толку силно по муцката, што неколку зави му излетаа од неа. Кутриот волк му ја летна да бега, кричејќи од болка. Подоцна, кога му помина болката од ударот, волкот се присети на својата незгода и си рече, така и ми треба. Сакав да работам докторска работа, кога јас, всушност, сум касап. Кликнете лайк и субскрајб, за да чуете повеќе приказни, а во коментарот напишете, што му направи магарето на волкот? Или која приказна сакате да ја чуете следна? Thank you.